Па, како не, мислам, не може да не недостига, затоа што стварно ние бевме другари. Тоа беше првенствено, ние знаевме да седнеме во бифе и со сати да седиме. Никој не ни требаше. Дури некои да седнат, бе, не, шо убаво си зборите, бе, седните, викам, можеме ние утре да збориме. Така да, беше убава таа дружба и, за жал, се прекина со неговата смрт. Гледам колку што можам да бидам поблизок со децата заради сета таа работа, да имаме таа интима, како што ја имав со татко ми и ја имаме. Сеа, и они се зафатени, јас сум зафатен прилично, но се наоѓаме начин како да се видиме и стално имаме разговори, конструктивни, убави, топли разговори. Некогаш и не може да се прекори нешто ако не е во ред, нешто, ама нема зашто, не било никогаш некои ситници.